Основните и средните училишта во општина Струмица ги реализираат последните подготовки за успешен старт на новата учебна година. Училишните згради се бојадисуваат, се менуваат прозорците, се врши дезинфекција и дератизација. Директорите на дел од училиштата велат дека ваквите активности се одвивале во текот на целиот летен период. Во текот на летниот период вршевме повеќе подготовки за текот на оваа наставна учебна година, од кои набавка на училишен инвентар во училиштето, набавка на нагледни средства за програмата на оделенска настава по Кембридж, молерисување и фарбање на вратите во училиштето, а исто така и молерисување во подрачните училишта во село Рич и во село Попчево. Направивме монтажа на урбана опрема за паркирање на велосипеди, а исто така во тек е набавка на ПВЦ врати во санитарните јазли. Во тек е дезинфекција и дератизација на училиштето. Исто така распоредот е готов за новата наставна програма, значи за 2015 и 2016 година. Во текот на летниот распуст, обидувајќи се да ги подобриме условите за работа како на учениците, така и на вработените, направивме еден план за реновирање на дел од училишната зграда. Така да во тој период имавме обелување на 5000 квадратни метри, и тоа училници, ходници и скаличен простор. Освен тоа, направивме и замена на одреден дел на застаклени простории и ходници со замена на алуминиумски профили и стакла. Сето тоа се надеваме дека до 1 септември успешно ќе го завршиме. Можеби ќе ни остане еден дел од работилниците, каде очекуваме и тоа да го направиме до 15 септември. Денес во обиколка на образовните институции беа советниците од СДСМ. Се запознаа со тековните активности, при што со средбите со директорите беше констатирано дека и општина Струмица, како и во останатите делови од државата, се соочува со намалување на бројот на запишани ученици, што е резултат на зголемениот тренд на иселување на младите брачни парови надвор од Македонија. Во однос на уписите, морам да нагласам дека има малку проблем во однос на она кој што го видовме во запишувањето на ученици од турската националност, секој пат каснат малку повеќе. Ќе искористам оваа прилика, еве, како претседател на Комисијата за образование, да упатам еден апел да тие побрзаат со уписите. А она кој што морам да го нагласам е тоа дека спрема статистичките податоци, бројот на учениците кој што требаше да биде запишан во прво оделение, значи оваа година, спрема возраста е значително намален, значи има тенденција на опаѓање, особено во последните 5 години, што е навистина загрижувачки и што можеме да го поврзиме со фактот дека имаме еден одлив на млади луѓе, млади родители, значи надвор од земјата, и проблем кој што навистина ние како земја и како општина и општо заедно мора да го решаваме и кој што постои генерално и во другите општини. Најголем дел од активностите во училиштата изминатиот период се спроведуваа со сопствени финансиски средства и од општинскиот буџет. Беше нагласена и потребата од поголема соработка и финансиска помош од ресорното Министерство за образование. Новата учебна година стартува за неполна недела, на 1 септември.